Јас сум на просветителскиот момент во развојот на историскиот циклус кој доведе денеска да зборуваме за плурализам. И ќе ви кажам она што големиот Волтер му го кажа на Русо пред повеќе од 200 и не знам точно години. Имате право да кажете сѐ што ќе ви се сака да се каже и тоа е легитимно, но не сте во право. Ќе ви кажам нешто во врска со имот. Мене до ден денеска можеби ќе умрам и нема да ми стане јасно како некој може да направи стотици и не знам колку милиони евра од политика или од коруптивни зафати. Можеби ќе ме наречете наивна, а повеќе од 20 години сум општествено-политички активна и планирам така да останам. Значи, без оглед, Коста, што се смеам, имате вие право да имате цинизам колку сакате. Младоста ве прави да ви дозволува да грешите, колега. Но ќе ви кажам една работа. Знаете што е проблемот? Проблемот е во тоа што ние се боревме за плурализам и за тоа вас ви пречи. Вие све наследивте. Тоа е еден петоколонашки пристап кој што се провлече во вашите редови, но беше корумпиран од криминално подземје. Од криминалци кои што не се ни социјалдемократи. Ми заврши времето.